Старите проблеми продолжуваат да ги следат учениците и во новата учебна година. Оштетените учебници се тешки за употреба. Колку се оштетени текстовите се гледа на снимките кои пристигнаа до редакцијата на ТВ21. Професорот Тахир Зајази вели дека вината не е само кај институциите, туку и кај учениците кои се неодговорни и ги уништуваат учебниците. Проблем е што учебниците паѓаат во раце на разни ученици. Има и неодговорни, такви кои не ги сакаат книгите и ги уништуваат. Тие книги се пренесуваат и на втора генерација ученици и на трета. Зајази вели дека чекорот на Министерството за образование и наука за бесплатни учебници за секој ученик е хумано дело, но исто така вели дека во текстовите има многу искривување на фактите и манифестирање на меѓуетничка омраза. Според него, ова е неприфатливо. Лошо е тоа што во училишните текстови од основно до средно образование се со многу дефекти. Има огромни пропусти, неприфатливи, како да ви кажам, неписмени грешки. Значи, доаѓа до израз меѓуетничката омраза, која изнесува идеи на меѓуетничка омраза. Тоа треба да се отстрани, тоа е неприфатливо. Второ, школските текстови треба да се на ниво на 21. век, бидејќи тие се втор учител или учител на дистанца и текстот треба да е така составен, да му го привлече вниманието на ученикот, за да тој да се сконцентрира на суштинското прашање. На крајот, критики за оштетените учебници упати и градоначалникот на Гостивар Арбен Таравари. Ова се книгите што ги користат нашите деца низ училиштата. Министерот за образование Арбар Деми вели дека набавката на книги кои недостигаат се прави кога директорите на училиштата ќе побараат такво нешто од министерството. Тој вети дека веднаш штом се избере економски оператор, книгите кои се неупотребливи ќе се отстранат од употреба. Сата зедеме операторен економик. Веднаш што ми избереме економски оператор, издавач, а сме во завршна фаза, во фаза на евалуација на понудите, ќе имаме електронска аукција и ќе се одреди добитникот. Истиот ќе има обврска и од него ќе бараме да ги издаде сите тие текстови кои веќе 4 или 5 години се оштетени и не може да се користат во наставно образовниот процес. Ова не е прв пат ТВ21 да известува за проблемите со кои се соочуваат учениците и наставниците, односно за правописните грешки, искривувањето на историските факти и оштетените учебници. Министерот Адеми потврди дека веќе се работи на промена на текстовите.